Е. Што правите? Ова што се му. Уј, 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 опа. Уј, ваму се ти. Уј, уј, уј. Мама токс, мама вокс. А ние сме, дозволено ние исто да. Не, мајка не се пипа. Добро. Да. Ајде. И пак. Прекрасно изгледаш. И ти исто. Кај се другите? Довете. Два, четири, шест, седум, осум, уште Марио се облекува. Марио кај е? Мари, о, Или израдување на носиш на концерт утре? Еве го Марио. Не. Кај си ти? Спиеше бич? Не, бре, се спремав, ми кажа, ќе дојдеш, мора да ти бидам убав. Ле. Ти не можеш, бре, да бидеш убав. Кој ни недостасува? Марија. Валери. Валери, Марија Александре на фризер. Што прави Александре на фризер? Добра награда доби. Што победи лајвот. Аха. Добро. Алмир ти исто партали напрема, сега некој друг беше ред да победи, да му се не види. Е, со Марија победи? Не, тоа Игор победи. Не? Со Сем Смит. Лале. Не, следната ќе наместиме. Нема везе. Мене ми е свеедно, мене ми е важно да бидете добри и да ги осмислиме точките какви што треба и да бидете, вие да се чувствувате убаво, сигурно, заводливо. Зои, ти шо? Како? И Ријана. Не, не, како? А, шо? Сега сум добра, сега си работам, ме прашате. Не, па, ќе заврши шоуто и ти може и да заврши по Не, не, работам. До 4 сабајле, мене ме мачи. Па, сега демек нешто е подобра. Еви, да, работиме, Ве работиме. гледав тоа кога правевте сиромашни богати. Уа, уа. Супер бевте, слатки бевте, да. Супер, супер бевте. Thanks. Мислам, нешто поинаку, барем сте се обиделе да бидете творечки расположени, да напишете некој текст, да размислите за друга ситуација која што може да ви се случи во текот на животот. Убаво беше тоа. Добро. Ај се вака, вака наредете се. Кај се матриците? Добро. Ќе видим малце. Чекај да видам Марија. Знам, Ивона, што пееш? Добро, кај ја остави? Фаја, та не ја пееше бе никој. Не ја, добро. После ти, Стефан? Бруно Марс, Lazy Song. Добро, Stay, Ријана. Добро, Марио? Nickelback, How You Remind Me. Како? How You Remind Me, Nickelback. Ја не знам што е. Рок. Амр? Happy, Pharrell Williams. Freedom булја да ти даде. Добро. Понови песни бирав. Па најнова е. Не ја ни знам таа. Не ја знаеш? Како песна на растури на Билборд чарт. Кажи? Beyoncé, End of Time. Добро. Take Me to Church. Вау! Ова девојка. Джесика Ребет? Супер ти стои. Јас сум била вака пред 6 месеци. Помаранчу. Добро, Maroon 5, Moves Like Jagger. Moves Like Jagger. Очекував нешто вака. Леле, како? Марија? Hey Mama. Е, овие чудно се. А наградбата сега нема веќе да ја користиш. А, и Александра што има? Александра, што ќе пееш? Wrecking Ball од Miley Wrecking Cyrus. Ball. Баш се направила ко Miley Cyrus. Океј. А камо кај се, ај се по еден рефрен само може да ми отпеете на сува? Ајде, ајде, Ивона, ти. Рефренот само. Па ќе правиме вежби, што мислите, како мислите. Ајде. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. Океј, памти. Стефан? Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Добро, Зои? Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now you know. Not really sure how to feel about this. I'm thinking the way you... Добро, фала, Марио. It's not like you say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for headaches. Your heart was breaking, and I've been wrong. I've been down and through the bottom on every battle. This my world's in my hand. Scream out, we have a fun, yeah. Благодарам, благодарам. Ајде, Амирче. Извинете. Види го што фино сигурен станал. Ајде. Clap along if you feel like room without a roof. Па затоа. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you feel like. I'll be your baby. Promise not to let you go. Love you like crazy. Say you'll never let me go. И таа трае, трае, као брод што тони, ова трае, трае, трае. Не, ова е ритмичка. Да, да, ма трае. Трае. Уф, нема везе, леле, уф. Зои? Зои, леле. Сите не мешат, што е работа? Триаголник. Кажи, душо. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me that devil's dare for good God, let me give you my life. Тоа е рефренот. Да, да, знам, знам. Таа е многу тешка, ама таман е за тебе. Многу убава песна. Take me by the tongue and I'll know you. Пак со. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves. Добра, good, good. Маре? Beating the drum like dum diddy day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama, mama. Супер песни имаш ти. Ајде ти, девојче, од црвено косата. Многу си убава црвено. Многу. Ја иста бев ваква. Кажи, ајде, збори. Wrecking Ball. Ајде, прекрасна порнографска песна. Почни. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Браво. Океј, имам еден предлог. Вие сакам сега да ми кажете по две реченици, затоа што ги знаете текстовите, по две реченици да создадете приказна. Две реченици, fucking две. Не повеќе. Сакам да ми ја раскажете песната, ама некако да сте четврто за пето одделение. Ајде, Ивона. Од твое лично име, значи зборувај. Ивона е girl on fire. Јас сум жена лав, јас можам се. Иако на изгледот не ми се гледа дека можам се, јас сепак можам се да победам. Кој ти вика дека изгледот не ти кажува дека можеш се? Кој ти излажал? Тој те прелажал и живееш во заблуда. Ајде. Денеска ме мрзи се. Можеш ти. Денеска премногу ме мрзи све да правам и сакам само да се излажавам. Тоа е целиот текст на песна. Не, не, ти како, сакам твоја приказна. Таква е мојата приказна за песната, мислам, која... Таков си ти? Па знам, имам денови такви, да. Добро, тоа е. Оставена, болка, така. Тоа е песна. Никој не е оставена. Така не сакам. Не сакам да слушнам те сакам кога тоа не е искрено и не сакам да слушнам извини кога јас правам грешка. Јас сум среќен и поради тоа си пеам, си скокам. Убаво ми е. Океј, добро. Универзална порака е тоа, ама е. Добро. Скршена и оставена. Пак ли? Да. Добро. Но сѐ уште заљубена. Заљубена до уши. И ветувам дека ќе го сакам секогаш и исто така барам да ми се возврати таа љубов. Со исто. Ја појма немам што се збори у песна. Како не знаеш? Има многу нејасни зборови, што не ги сфаќам. Ајде. Okay. My lover's got humor. She's the giggle of the lunar. Knows everybody's Funeral. Funeral, да, funeral. Knows everybody's disapproval. I should've worshipped her sooner. Во појма немам што. Јас ќе преведам куца цело. Да пробам. Одличен е текстот, да. Ајде. If the heavens ever did speak, she is the last true mouthpiece. Every Sunday. Тебе ти ја дале најмашката песна, да, затоа што ја на твое место би ја направила во женски род, за машко. И така би ја идентификувала повеќе со интерпретацијата. Ако ја отпееш во машки контекст и како што ја пее овој Хозиер, така беше? Тој малиот, како се вика, одличен вокал. Значи, тогаш нема да ти верувам. Што значи, подитно, тоа ќе го смениме he, she. Океј? Добро, и ти, Зорче? Дека не знам само да мижам со око, знам и да играм на песнава. Да, сакаш да играш? Да, да. Добро. А ти? Джегер. Јас, дека јас сум алфа женка и ни една друга девојка и жена не би можела да ме замени. И дека ќе го имам оној кој ќе постои. Добро, убаво. Океј. Е, сега вака, јас имам една идеја. Затоа што ве гледав дека работите вежби колективно, па имате драмски ситуации, си создавате, па со песни одговарате, па ќе си кажете едно, ќе направиме сега една, ќе направиме почеток на вежба која што ќе биде цела приказна. Ќе има почеток и ќе има крај. Значи, малце ќе врземе драматуршки, ќе го правиме се тоа што досега го правевте како вежба, да не ви е прво, да не ви е залудна вежбата, второ, да се едуцирате, да знаете зошто го правите тоа, да има смисол вашата игра од преку недела и да ставиме круна на тоа што сте го работеле неделно. Ја тоа така го гледам. Дали го знаете сите рефренот само со прсти? Happy? Дали сите го знаете? Да. Ајде, соберете со еден круг. Само поблиску, поблиску, поблиску. Океј. Ајде, може да го почнеме рефренот. Алмир, и вака ќе им кажеш. Кажеш. Дечки, може. Сега, за сега. Но на сцена нема да биде така. Со поглед ќе се разбираме. Ајде. Океј, дечки, дали сте спремни, дали може? Океј. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Ајма други? Clap along if you feel like. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know that happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, I cannot. Почнеме Bring Me Down. Нема да идеме од рефренот, ќе почнеме Bring Me Down. Вие две сте добри, ти си добра како лидер за драмска ситуација гледам ја. Другите, ајде покажете шо имаме. Ајмо. Еден, два, три и. Bring me down. I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down. Толку. Овој рефрен ќе го запамтиме и вака ќе отвориме. Со тоа што, хипотетички, условно, значи, да речеме дека седиме на столчиња сите, со тоа што некој, ако имаме место, сега гледам за столчиња и од таму кај што ни се за седење на изведувачи, Да наместиме столчиња исто така, каде што ќе имате вие комуникација преку песните. Океј? Разбирате? Значи, преку вашите песни ќе направиме драмска приказна. Секој ќе си ја знае својата улога. Тоа гледачите нема да го знаат, затоа и не е ни потребно, но вие за остварување на вашата задача, вие лично ќе знаете што играте, што правите, како се викате, која е вашата поента, која е вашата приказна. Добро, деца? Ајде. Значи, исто така, поттекстот е дека се наоѓате во куќата, вие сте заедно, живеете 2 месеца скоро, и сакате преку овие песни да пратите порака меѓу вас како партнери, како колеги, како фамилија. Добра? И затоа ќе почне од Bring Me Down Kingdom, со тоа се праќа една јасна порака и почнува да пее, сега само да видам. Ќе почне да пее Зои. Е, сега, што е многу важно, до пред кога ќе го поставиме целиот проект како еден мал мини мюзикл, многу е важно да бидете цело време во улога на она што ќе ви биде зададено. Значи, ако е некому улога да е зададено да биде тоа што треба да биде кога ќе се договориме, вие тој филм ќе си го гледате до крај. Ќе имате комуникација со партнери. Секоја празна радња се гледа и вие ќе бидете изложени буквално со голи пред јавноста и вас ќе ве гледаат цело време. Сите ваши недостатоци, секое трепкање, приватно смешкање, приватна радња, ќе ја видат. Затоа ќе си бидете доследни од почеток до крај во улогата. Зошто? Затоа што, нели, цела недела глумевте. Така, завршувавте некои задачи. Ова ќе ви биде од една страна убаво за вежбање, дека сите ќе се слушате еден со други, ќе се бондирате како тим. Второ, ќе ви биде исклучително тешко за да ги совладате пречките кои што ќе ви бидат зададени. И трето, најважно, во сабота кога ќе дојдам на генерална, вие утре ќе треба цел ден да вежбате. Така? И тоа не мора да вежбате вокално при проби, да се утепате од пеење, од трошење на гласот, туку просто ќе си ги повторувате задачите. Добра? Е, дали може да почнеме? Ве молам сите да си земете ливче, затоа што сакам да ви дадам задачи кои што треба да ги... Ајде. Ако ние почнеме со Bring Me Down, Kingdom, значи ние во истиот момент сме во една ситуација каде што сме беспомошни и ова ни е последен очајнички крик некој да не свати сериозно, добро? И просто тоа ќе ни биде молитва за пред да влеземе во храмот кој што ќе го отпее Зои. Кога ќе го отпее Зои, Take Me to Church, ние сме сите во еден круг. Валери, бре, извини. Кога ќе го, не знам зошто Зои, ми кој знае колку си ме зборела. Кога ќе го отпееш ти тоа, значи, замислете си дека сме сите на сцена и сме во еден условен круг. Ја пееме тоа што го пееме, тој рефрен, при што мора да биде жестоко, јако, без матрица, без ништо, ја пееме суво, значи пишувајте лајнап. Значи прво отвара Алмил плюс сите. Рефрен. Kingdom. Значи, отвараме сите со... Не е Kingdom? Bring me down. Ништо не може да ме... Да, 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 супер, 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 уште подобро, се извинувам. Значи, супер. Така го отвараме тоа и тоа ни е порака за целата вечер, после ќе ви кажам како ќе ја завршиме. Добро? Тоа еднаш ќе оди или два пати? Два пати ќе оди. За да може и вие да се... Не, тоа ќе го изработиме, не се секирајте. Тоа е број еден. Под број два иде Валери. Take me to church. Океј. Што прави Валери? Валери станува од кругот кој што е условен. Ја би сакала сите да некако да седиме, да нема столчиња. Ја би сакала некако така да е. Знаеш, ако има столчиња, многу ќе се... Исто така, ако има столчиња, колку столчиња има тука? Ајде, тргнете ги овие, одма ќе... Ајде, тргнете, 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 донесете ми ги тука столчињата. Ајде. Да, да. Не седи одма. Не седи одма, Зои. Да речеме, нас сцената ни е вака. Не? Така? Така. Тие ни се реперите, тие ни се условите. Чекај, злато, не така. Не, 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 не ми го мрдај тоа. Не знам така. Дај ми. Ќе кажам што ќе правиме. Дај, деца. Кажете ми само кога да застанам со столчињето ти, со математикава сум. Дајте, дајте. Дај, злато. Скроз. Значи, ова тука вака, ова тука вака, малце простор, ова исто вака. Цк. Океј, уште кое столче ни фали? Може тоа. Чекај. Океј. Алмир, седи тука. Седи. А Валери, тука. Ајде да ги пратиме позициите. Име, памтете си го местото. Марија, тука. Редоследот е тој, памти го. Кој пишува редослед? Лајнап ти пишуваш. И ја пишувам. Марија. А овде седи Игор. Тука, да. Игор. Идеме понатаму. Мораш, кој денес, оваа недела, кој е лидер? Пак уште? Ја. Е, па таман утре пробата ќе ја води Алмир. Добро, идеме понатаму. Зои, тука. Запамтете си ги столчињата. Да, да. Ќе сликаме. Добро. Марио. Таму. Мија. Мија, тука. Мија тука. Александра, карши Марио. Тука, тука, тука. Карши. Едно столче имаме поише, а не, таман се. Ивона, таму. Стефан, измеѓу. Океј, сега се договориме. Замислете си сега. Да, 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 обаврзно, добро. Замислете си сега дека се наоѓате во, не, во една бесконечна прошетка и нема крај. И само сакаме да излеземе од оваа прошетка. Нашата песна е единствениот спас. Ако не ја отпееме, ќе се вратиме повторно на оваа позиција и ќе се возиме уште 6 месеци. Значи, немаме каде да бегаме. Единствениот спас ни е задачата која што имаме да се спасиме од овој проклет свемирски брод. Ај така ќе го наречеме. Овој брод нема пропратни станици. Значи, нема станица на која што застанува. Оваа станица ја имаме после два месеци и ова ни е единствената шанса ние да кажеме што сакаме, да дадеме јасна порака до светот и до сите наши што ги сакаме. Што правиме во стекот на ова возење во овој наш убав брод? Ние сме си развиле некои, секако, вие сте си развиле извесни комуникации и релејшншипи кои што ги имате. Добро? Александар, нешто денеска ми изгледаш како да си ги промашил лапчињата. Или не си зела Океј сум, само сум од сабајле излезена и гладна сум малце. А, гладна си, океј. Добро. Гладна си стварно? Не, ама не ми е проблем, ќе почекам. И ја не сум јадена цел ден. Да ти кажам што све завршив. Океј. Добро. Значи, во процесот на вашето патување со ова бродче, вие сте си развиле односи. Ама никој, баш никој, нема шанса да се смени со местото, затоа што сите си го држите многу скапоцено местото кое што го имате и кое што е ваше. Затоа што сметате дека тоа столче на кое што седите е вашата најбезбедна зона. Како ќе предизвикаме релација и да има драмски ситуации? Со тоа што ќе има пречки. Пречките ќе ги создаваме еден меѓу друг. Сите, секој со секого ќе има однос. Тие односи ќе ги запамтите како задачи, нема потреба никој да ви ги пишува за вас. Ако имате потреба, а ја мислам дека треба да имате, ќе си ги запишете сами за себе. Еве. Дали сме спремни? Ајмо, идеме со тоа, јас што викам Kingdom. Да видам Александар што има за јадење? Да ти кажам? Не. Па има некој стек оставен, полуладни компири и салата која што е така исушена. Мислам дека е без везе да седнеш да јадеш. Да. Ајмо. Значи, ве молам, какво е расположението претходно? Имате наведнати глави, сите. Вашата молитва, сметајте дека ова е вашата молитва и ја кажувате за текот на 24 часа, ја кажувате 26 пати. На секој час ја повторувате. Добро? Ајде. Да дадеме смисол, што ми е поентата? Да дадеме смисол на нашата работа и да покажеме дека може од секој текст во било која песна да се искористи како животна реплика. Добро? Тоа ни е идејата. Ајде. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Мора да завршите. Мора да се договориме да завршите. Што пее Фарел Вилиамс? Он пее за happy. А ние не можеме ни тоа happy да го отпееме, оти сме отидени таму кај што не треба. И затоа потекстот треба да ви биде ваш спас. Така? Што треба да се деси кога ќе го пееме ова? Дека треба да се тресе бина. А сега вие пеете као да сте излегле од ВЦ. Александра, окей, знаеме дека си гласаш да те ранам. Не. Се ќе ти давам пилешко, па со џвакање ќе си пееш, ќе те мотивираме. Значи, ајде. Сакам да ве слушнам. Кажи бе, маче. Јас? Да, нешто сакаш да ми кажеш? Не, не. Значи, сакам да ве слушнам. Како го пеете? Како да ви е последно. Како пее човек пред стрелање? Вришти. Не вришти. Само да може да завршиме со тоа. To bring me down, it cannot. Со тоа да Така, одеднаш да завршите, од нигде никаде. Може? Тогаш три пати ќе го повториме. Така. Bring me down, okay. Ајде сега да видиме ова. Ајде, ајде да пробаме. Без проба ништо. Bring me down, Ајде. Cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down. So bring me down, тоа. Разбуди се. Тука биди. Ајде. Ајде. Bring me down, I cannot. Да ве видам дека ви е важно. Да ве видам дека ви е важно, Јонче. Дека ви е важно. I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down. Важно ви е, многу ви е важно. Валери, не ти е важно, се зезаш. Браво, Игор. Не ти е важно, не ти е важно. Важно, Валери, не ти е важно, треба ти е поважно. Слушајте се. Требаше да прекинете. Да. Така е. Значи, bring me down, I can't nothing. Bring me down, your love is too high. Така е. Bring me down, I can't nothing. Bring me down. Тоа. Така е. Може ли сега со технички, сега веќе, кога ќе го поставиме ова целово наше пътешествие, ќе видите колку ќе бидете уморни. И ќе видите дека како што созревате се повеќе и повеќе, ќе научите од секоја можна емотивна позиција да пеете. Тоа е најважно за еден артист. Ајде, не ми се смеј. Не може ти те. Значи, немој, те молам, амбицирај ми се малце, ти после твојата втора е влегуваат условно од овој брод, условно влегуваат. Молим ти, ја ми преврташ, ќе ми се омалаксеш. Не, окей сум. Значи, ве молам, значи има нешто што се нарекува амбиција. Добро? Има нешто што е многу важно за да го направите како момент. Тука да јадам? Да. У бродот и јадеме, и спиеме. Све. На овој простор што е тука. Овие условно може се спуштаат. Разбираш? Може нешто се прават, моја, твојата може се клацка само. Столица и таа единствени, може сите осум души околу тебе ти ја сакаат твојата столица, ти не им ја даеш. Тоа се све варијанти, пречки, пречки кои што може. Знаеш како да се изработи? Знаеш како може да се направи? Да бидете као саат точни. Само ако сакате и да имате најдобра тачка историја на македонска музика. Ајмо. Океј. Јади се ти, не пеј, не пеј, ти не пеј. Јади, после ќе те казниме. Bring me down. Битно е да бидеш присутна. Не. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down. Не се смеј. Love is too high. Аја, love is too high, кажавме, тука прекинуваме. Не бе, толку брзо не се прекинува. А, браво, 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 браво. Значи, ептен немате концентрација. Ајде уште еднаш. Bring me down. Три пати bring me down. Bring me down, your love is too high. Ајде. Пак, ама bring me down три пати. Пак, ама втор ти е bring me down. Овој ти е Така, така. Ајде, стринки! Со третиот завршуваме, не со вториот. Александре, после кафе ќе ми Со третиот. Значи, грешка. За да не има пак грешка. Bring me Ајде. down. Дечки, фокус. Знаете ли зошто не памтите? Оти не мислите као екипа. Не мислите. Секој за себе и се губите. Ајде да ве видам. Ме слушате сите? Ајде. Bring me down, I can't nothing. Тоа е еднаш. Bring me down, your love is too high. Е второто, bring me down, I can't nothing. Е третото и после завршуваме со само bring me down. Така е. Ајмо. Толку. Ајде се, ве молам, имате задача. Надоле главите. Предусловите ги знаете, надоле глави, сите во својот свет и сите сакаме да избегаме од овој свемирски брод. Ајмо. Bring me down, I can't not. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I can't not. Bring me down, your love is too high. Bring me down. Тоа е. Гледаш како не си тука? Е, сега, уште еднаш ќе вратиме. Збор да застанам. Да, уште еднаш. Bring me down, I cannot. Bring me down, your love is too high. Bring me down, I cannot. Bring me down. Love is too high. Нели три пати треба? Сега два пати помина. Ти грешиш. Bring me down, your love is too high. Bring me down. Can't nothing bring me down. Е, па. Толку. Значи на четвртиот пат, фактички. Да. Ајде уште еднаш. Тоа, тоа, тоа. Гледаш колку не сте тука, не сте тука. Ајде! Ајмо! Ајде, идем. Имате задача сите, не ми се губете. Ајде. Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't nothing bring me down. Але колку лошо звучите. Како застануваме ние шест души овде, само вие не. Прво, лошо звучите многу. Ти може да не вриштиш хепи, хепи? Кратко, него питате само по време, не. Bring me down, babe. Ме, да. Дечки, момент. Ако ја почувствувате задачата и ако мислите на неа, вие точно ќе знаете кога да прекинете, Стефан не спи, кога да прекинете и кога да почнете. Ако сте навистина тука и ако мислите на задачата, а не да дремете како лујки.